Прилепските пензионери ги продолжија протестите кои што барем еднаш неделно ги одржуваат во изминативе три месеци. Денеска протестираа пред Фондот за ПИОМ, од каде побараа одговор како може да престане да им се запире од пензијата секој месец по 30 денари. Пари кои што одат како членарина за Сојузот на здружение на пензионери. Велат дека тие пари ненаменски се трошеле и дека штом Сојузот не ги поддржува во нивните барања и не им дава финансиска помош за нивните потреби, тогаш тие немало што повеќе да го финансираат ова здружение. Значи, од здружението не да не сме задоволни, туку сме разочарани скроз. Затоа што побарувањата кои ни беа да ни дозвола автобуси за во Скопје, значи никој гла не крена, се одградија од нас, не остаја сами да си плаќаме. Значи, во Скопје кога бевме на протесто си плати, сите што бевме си плативме поединачно по 250 денари за превоз до Скопје. Таму добро стои дека членство во Здружение на пензионери и Солидарен фонд. Али тогаш беше ставката за Солидарен фонд за погреб и тогаш 140 денари само ни зема. Сега ни зема плюс 30 денари, значи ние се сомневаме дека тие 30 денари, 140 и 30 се разделени и одат на две места, ние сакаме да видиме нашите пари каде одат. Пензионерите се заканија на радикализација на протестите и дека нема да престанат по никоја цена. Сите незадоволни пензионери да не се плашат, да се приклучат, затоа што ова што се понудува и разбира е стварно еден вид на социјална помош. Нас не ни е потребна еднократна социјална помош, нас ни се потребни средства и не отстапуваме од тоа, од тие 5000 денари и нашето второ барање, кое што беше за минимална пензија. Повикаа на поголема масовност на протестите во сите градови, затоа што само побројни ќе можеле побрзо да ја остварат својата цел.